Апелациониот суд кој одлучи да ја намали казната затвор на три години на Скопјанецот кој во 2015-та пијан и со брзина над дозволената на пешачки премин ја прегази со автомобил 19 годишната студентка Фросина Цековска. Нема што да каже надвор од одлуката. И покре бурните реакции во јавноста од апелација за телевизија 24 велат. Ставот на судот е изразен преку одлуката и сообштенијето за јавноста и немаме надвор тоа што да кажеме. За семейството на Фросина пак одлуката на судиите е неправедна. Незините близки прашуваат дали само три години вредеше животот на Цековска и велат дека се разочарани од македонското судство и правдата во државава. Вие кои што ја донесовте оваа пресуда, ке ве прашам дали само три години вредеше животот на Фросина. Е да, Фросина не беше ниту пратеник, ниту премиер. Фросина беше девојче од 19 години со соништа. Денес Фросина почива во мир. Нека вие на чест професијата и заклетвата која ја дадовте. Тој ја уби нејзе, а вие ја убивте и таа надеж во срцата на незините кои ви веруваа во праведноста на нашата држава. А јас денес ви симнувам капа. Ви благодарам што уште еднаш докажавте колку е вредна титулата која ја носите почитувани суди. Според податоците на МВР пак, Лани се случиле вкупно 361 собраќајна незгода со потешки последици под действо на алкохол, во кои настрадале вкупно 600 лица, а од нив 10 лица го изгубиле животот. За возење под действо на алкохол Лани, против возачите МВР поднело околу 4000 прекршочни постапки, додека пак за возење со брзина поголема дозволената, казнете се околу 6000 лица. Токму поради ваквите статистики од коалицијата за правично судење сметаат дека државата треба да ја зајакне контролата, но и казнените механизми за овие дела да се пресудуваат по високи казни. А доколку некој возел пијан и усмртел човек, возачката дозвола за секогаш да му биде одземена.